Лицата со попреченост се невидливи за системот. Ова е ставот на граѓанските здруженија кои што ги застапуваат лицата со попреченост во Струмица. Сонја Велкова од Сојузот на слепи вели дека е тотално разочарување што слепите лица остануваат надвор од институциите затоа што не се прилагодени на нивните потреби и можности. Јас сум цели 22 години со лицата со оштетен вид. Жално, но вистинито. Здравите лица тешко може да ги разберат инвалидните лица. И тоа е таа живата вистина, што ните допрело, нити ќе допре до некој, за да се дојде до некоја промена. И заменик народниот правобранител Васка Байрамовска вели дека институциите се уште не се прилагодени на потребите на лицата со попреченост, што представува кршење на нивните основни човекови права. Меѓутоа, факт е дека низ годините наназад ние се уште и се уште денеска имаме непристапни училишта, непристапни здравствени установи, непристапни судови, непристапни институции каде што може да бараат помош и заштита и така натаму и така натаму. Значи, и тоа е еден од можеби сериозните проблеми на кои што треба да се бара што е можно поитно решение, од причина што не зборуваме само за физичката пристапност како проблем, не зборуваме и за проблемот на информацијска, комуникацијска непристапност на лицата со попреченост до потребните информации. Токму непристапноста и неможноста за остварување на правата се дел од најчестите представки од лицата со попреченост до Народниот правобранител. Истражувањата покажуваат дека повеќе од половина од општинските и државните институции се уште се физички непристапни за лица со попреченост.